Алармантна е состојбата со малите сипаници. Повеќе од 100 нови случаи секоја недела само во главниот град. Од заразените деца 16 годишно девојче веќе 3 дена се бори за живот во инфективната клиника, а во потешка состојба во оваа болница се уште 3 деца и тројца возрасни. Загрижува тоа што и веќе вакцинирани деца завршуваат во болница. Само во текот на вчерашниот ден од прегледани 10 на болничко лекување останаа 4 пациенти. 8-годишно дете од Илинден кое веќе било вакцинирано. 1-годишно дете од Чаер кое не било вакцинирано. Бебе од 8 месеци исто така невакцинирано од Студеничани и 45-годишни кој никогаш не примил вакцина. Во животно загрозувачка состојба и механичка вентилација е 16-годишна пациентка од Скопје со церебрална парализа и масивна пневмонија како компликација од морбили. Во потешка состојба има тројца возрасни пациенти и 3 деца, сите со компликации. Во инфективна, поради мали сипаници, лежат 36 пациенти, од кои 17 се деца. На детската клиника има згрижено 6 деца заразени со морбили. А 11-месечно дете 3 дена лежи на интензивна нега заедно со 15 на деца кои не се заразени. Но оттаму, за Алфа велат дека детето повеќе не може да ги зарази другите. Као компликација на морбили е префрлено на клиниката. Веќе следниот ден е интубирано и е ставено на респиратор. Сега не е заразно. Ова е хронична работа. Може да се продолжи по долг временски период да биде врзано на респиратор. Во меѓувреме се прават напори преку тиранска вакцинација низ училиштата да се спречи ширењето на ова заразно заболување. Одзивот е мал. Во Скопје треба да бидат вакцинирани уште 2500 деца. Вкупно беа вакцинирани 700 деца во оваа група, значи 920 до 14 години, повеќе од 700 во групата до 4 години. Меѓутоа се уште тоа е ниско темпо на вакцинирање со цел за да ја спречиме нели понатамошно ширење на вакцинација. Ова го истакнуваме затоа што најголем дел, значи од повеќе од 40% од сите случаи беа хоспитализирани, а кај повеќе од пола значи имаше компликации. Најголем број од компликациите се токму кај деца под една година и кај деца на возраст до 4 години. Невакцинираните деца нема да се примаат во училишта. Според здравствените власти, ова е единствен начин за да се избориме со епидемијата на морбили. Но за да се оствари, необходни се и измени на закони, бидејќи образованието е задолжително.